Карцином на тестисите е болест кој исклучително ги напаѓа младите мажи на возраст од 25 до 45 години. Ја има се почесто, а медицината настојува да ги открие причините. Кои се симптомите и како оваа болест да се превенира? Симптомите се, значи, обично безболно, се јавува грудка во тестисо, прво е мала, таа од 5 мм понатаму продолжува да расте и доколку пациентот не се јави на преглед, може да порасне во големина на протокал. Обично, значи, безболно е, меѓутоа ако се закасне во дијагнозата, може да се јави и болка, воспаление. Други симптоми нема. Значи, секоја промена на тестисо треба да се дијагностицира и да се упати на уролог пациентот да се утврди таа дијагноза. Тоа е оперативно, значи се вади комплетно тестисо и еден дел од врвцата и понатаму, зависно од стадиуму и од типот на карцинома кој се јавува, се праќа на онкологија, се продолжува со радиотерапија и со хемотерапија. Иако болеста е релативно честа, за среќа таа има ниско ниво на смртност, што не значи дека не треба максимално сериозен третман. Карактеристично за него е што лесно се открива и многу битно е здравственото просветлување и воспитување кај популацијата, кај младите, да прават само преглед на тестисите, и тоа барем еднаш месечно, во при бањењето, нели, да се направи палпација, преглед на тестисите и доколку приметат грудка на ова тестисите, треба веднаш да се јават на уролог за понатамошно испитување.